многотрајни геополитички последици, се можни од тензиите меѓу Украина и Русија. Тоа го сметаат наши познавачи на безбедносните состојби и на меѓународните конфликти. Според деканот на Факултетот за безбедност, Никола Дујовски, сегашната ситуација може да влијае и врз иднината на НАТО. Јас мислам дека решението се наоѓа во договорот што ќе се случува со украинската потреба за членство во НАТО. НАТО треба добро да размисли дали не може би не постои некој друг начин на зајакната соработка помеѓу НАТО и Украина, дали може би ќе биде поисплатливо за некој временски период да се одложат таквите действија и да се обиде некој друг начин, некој стратешко партнерство кое што ќе биде задоволително и за НАТО и за Русија. Професорката пак од Институтот за безбедност, одбрана и мир, Лидија Георгијева, укажува на појава на нова трка во вооружувањето, но и на засилена биполаризација по теркот на студената војна. И како НАТО понатаму ќе се движи, дали ќе го прифати, да го наречам во наводници, ултиматумот на Русија за натамошно проширување или враќање на позициите од 97 година. Другата секако оди во релација на приближување на Русија и Кина како партнери. Според нашите соговорници, земите од Балканот, иако се далеку, не може да останат целосно имуни на сегашната ситуација. Безбедносните ризици во овој момент по нашата држава, но и по регионот, не се многу големи, особено не се оние кои што би биле директни безбедносни ризици. Тука не би го ставил сајбер просторот, на кој што треба секогаш да бидеме многу внимателни, затоа што многу портали регистрирани во Русија влијаат на тековите на Балканот, на оние неформални текови, и тоа се повеќе се чувствува. Факт е дека државите не успеваат да најдат соодветен одговор на тој вид на, ајде да речам, војна. Истото важеше и за Сирија, и за Афганистан, и за останатите држави, па бегалските бранови и кризи секако не засегна и нас, но и најголем дел од Европа. Не се исклучуваат и радикални појави. Тука веќе влегуваат и други сериозни прашања, и радикализација во нашиот регион, учество на странски борци во Украина, подршка на некоја од проруските или проукраинските страни. Се укажува и на необходна поголема будност на домашните безбедносни структури. Ние сме повеќе од една деценија, а особено во периодот пред пристапувањето во НАТО, многу подложно тло токму за такви источни служби кои што овде не само што прибираат информации, туку се обидуваат и да влијаат на некакви неформални текови. Во однос на можните решенија пак, така наречената дейтонизација на Украина, по примерот на поранешната Југославија, се смета дека не е препорачлива. Сигурно ќе бара може би нешто од старите лекции што ги имаме, но секако ќе бара и нови решенија, затоа што вклучува и две суперсили како поддршка на една од страните, вклучува улога на НАТО, вклучува Европска Унија, и мислам дека ќе биде многу потешко да се донесе едно решение наметнато, како што тоа беа решенијата на Балканот. Состојбите на теренот не се ветувачки, но нашите соговорници сепак се надеваат на мирно решение. Уверен сум дека и Путин, но и западните политичари, и особено лидерите на НАТО, ќе успеат да договорат што е тоа што е важно за Русија во овој момент, што е тоа што е црвена линија за НАТО во овој момент. И да не ја заборавим Украина, тоа е многу голема држава, има големи капацитети, значи дека не станува збор за помала сестра која што во ситуацијата само ќе следи што прави Русија и НАТО. Воените последици се секогаш не само во жртви, туку и во економија, и во просперитет, и во сите други аспекти. Тоа го покажа и целиот период на студената војна. Јас мислам дека во 21-виот век не ни треба нова студена војна. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.